Оставка од министерката за култура побараа од синдикатот на Филхармонија на денешниот протест пред владата. Велат дека и покрај најавите на министерката Костадиновска Стојчевска дека се бара решение за сместување на новиот џез оркестар во друг објект, таа ги излажала и наместо да соработува со нив, ги игнорира со месеци. Од Филхармонија се против владината одлука за сместување на џез оркестарот во зградата на Филхармонија и затоа протестираат од крајот на април. Најавија протест пред нивниот објект следната сабота, пред настапот на Белградската филхармонија со диригентот Зубин Мехта, од кого, како што кажаа, добиле поддршка во борбата за задржување на објектот. Во првите два месеци по носењето на штетната одлука која беше донесена за затворени врати, без поширока дебата, министерката за некултура Бисера Костадиновска Стојчевска бесрамно не обвинуваше дека лажеме и манипулираме со јавноста. Сега не игнорира, мислејќи дека на таков начин ќе успее да си го истурка срамното решение кое го донесе на штета на нашата институција. Министерке за некултура, вие со вашето бесрамно однесување кон нашата институција покажавте дека немате тронка потенцијал да менаџирате култура и затоа треба да си поднесете оставка. Со сликање и себепромоција не се решаваат клучните проблеми во културата.